Претставници на општина Виница, предводени од градоначалникот Ивица Димитров и директорот на јавното претпријатие Солидарност Киро Довичински, одржаа работен состанок со консултанти и проектанти од Хидроинжиниринг и од швајцарската амбасада во врска со изработката на техничка документација за поврзување на фекалната канализација од Виница, село Градец, село Лески, село Јакимово и село Истибања со прочистителната станица во село Мојанци. На денешниот состанок донесени се повеќе значајни решенија, како и утврдени се проблемите со изградбата на колекторскиот систем на општина Виница, каде што ги зафаќа и не само градот Виница, туку и селата Истибања, Јакимово, Лески и Градец. Вкупната инвестиција на овој огромен и значаен проект, кој што ќе биде реализиран кон крајот на оваа година, е во вредност од 7 милиони евра. Меѓутоа, значаен и дел од овој проект мораме да го нагласиме, а тоа е изведбата на атмосферска канализација во главните фреквентни улици во градот Виница, како и обновување на канализационата мрежа во градот Виница и населените места. Ова ќе значи уште еден голем чекор за жителите на цела наша општина, меѓутоа за подобрување на канализационата мрежа, водоводната мрежа и нормално за заштита на животната средина. Проектот ќе биде финансиран преку ИПА 3 програмата, меѓутоа со оваа програма морам да дадам благодарност и до Владата на Република Северна Македонија, бидејќи преку ИПА 3 програмата ќе биде финансирана 50% од страна на ИПА 3, а 50% од страна на Владата на Република Северна Македонија. Рехабилитацијата и прочистување на фекалната и атмосферската канализација во Виница чини 1 милион 825 илјади евра. Инвестиција надвор од опсегот на основниот проект е поголема од 2 милиони евра, точно 2 милиони 255 илјади евра. Вкупната инвестиција е во вредност од речиси 7 милиони евра и е влезена во инвестицискиот план преку ИПА 3 програмата, а реализацијата на овој голем и значаен проект ќе започне кон крајот на 2021 година.